Здраво, ова е 195-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Nowhere Special на Уберто Пасолини, во кој станува збор за Џон, глумен од Џејмс Нортон, кој е 35 годишен бришач на прозорци, самохран татко на неговото дете, чија што мајка го има напуштено откако се има родено и заминала во Русија. Џон има неизлечива болест и му преостануваат само неколку месеци од животот. Тој дури во дадени моменти не е во можност да се качи на скала за да си ја заврши работата, затоа што има акутни вртоглавици со можност за губење на свеста, кои се потсетници на телото дека времето од животот му истекува. Во преостанатиот дел од денот тој се обидува да најде соодветно семејство на кое ќе му ја препушти одговорноста да се грижи за неговиот син, кој пак не сака да биде посвоен. Од самата премиса можете да заклучите дека станува збор за семејна мелодрама, односно класичен британски мизери порн, какви што Майк Ли и Кен Лоуч ги популаризираа низ годините, но Уберто се обидува да внесе во творбата елементи на европскиот натурализам со помош на кинематограферот на Пуију, создавајќи филм кој несомнено дека се одвестува повеќе на канонот на делата на браќата Савди, како Теди Лонглегс или пак опусот на браќата Дарден. Уберто е поведен од невообичаената случка од реалноста, кај што ова семејство го става во неподобна ситуација, во која мора да се донесе немило решение во полза на најмладите. Таткото и да посака да го проследи созревањето на синот, е оневозможен од таа намера, па затоа е впрегнат од грижите за неговото неопходно, безбедно и најсоодветно сместување во туѓи раце, затоа што истекот на неговиот живот е неминовен. Тоа значи дека Џон треба да разгледа неколку семејства за посвојување и да даде негово одобрение во чии раце треба да ја препушти иднината на неговото дете. Дилемата дотолку се зголемува затоа што совршеното семејство за посвојување на синот не постои и не годува, со право, затоа што на сите фамилии со кои непосредно се запознаваме им недостасува некој чинител, односно изоставена е безусловната љубов која ја поседува тој и тешко се наоѓа во рамки на семејствата кои очајно сакаат да посвојат дете, затоа што се на долгогодишни листи на чекање, па под фасадата на идеални семејства виреат нивните фрустрации и комплекси, што па тие може да му понудат повеќе од тоа што веќе му обезбедил Џон. Повеќе полубраќа и полусестри, зајак како домашно милениче, полиње за да трча по нив, никој не нуди безповратна љубов. Хуманата димензија, односно структуралните компоненти со кои секој гледач ќе се поврзе, се однесуваат на фината нишка за осознавање на концептот на смртта од страна на синот преку екземплифицираните мртви бувачки или книгата со диносаурусите за во дадената инстанца стекнатото познавање да го примени врз крајот на животот на неговиот родител. Подавањето на уште една свеќа на тортата за роденденот на родителот е токму таа желба на синот да биде со својот татко барем уште една година, за наредниот роденден да побара уште една свеќа, што е одлично решение во играта со филмските символи. Сепак, Џон е грижелив родител кој лупи грозје, чешла за вошки и чита приказки пред спиење, купува сладолед, што се кратки животни вињети кои сведочат за непорекливоста на неговата посветеност и родителска љубов, на чија бара потенцијал за еквивалент. Детето има на кој да се угледа затоа што таткото има здрави мерила кон кои се стремел во животот, но нема убави карти кои му се доделени за да ја игра партијата, а сепак со нив го вади максимумот. Класната поделеност, односно финансиската двојба, несомнено дека е присутна во творбата. Богаташите кои го ангажираат Џон да им ги чисти прозорците се изживуваат со него, а еден од родителите дури ќе му напомене дека луѓето од нивен ранг, пролетаријатот, работната класа, не може да се меша со вообразнената елита. Така што тој класен јаз, иако не е доминанта во творбата, добива своји проблесоци, но тетовираниот родител нема да стои и да ги трпи навредите на самодоволните богаташчиња, кои, ако имаат пари, мисла дека нивниот живот вреди повеќе од другите. Не, напротив, само се шупци, ситни души со пари, ништо повеќе. На крајот сите ќе завршиме во хоризонтал. Џејмс Нортон одлично ја долови својата улога на родител со жилав екстериер,
кој колоквијално е подсетен на неговата кршливост и ранливост и образува една здрава релација кон синот, кој исто така беше погоден за доловувањето на непријатните ситуации во кои е изложен во светот на возрастните. Кинематограферот Марио Спандуру последен пат во видеологија беше спомнат во филмот Bad Luck Bane, а во ова дело не се отклонува од транспортирањето на романскиот натурализам во северноирско милје, манир кој подразбира снимање на рака, за да се создаде една непосредност и тензичност, односно да се истакне човечкиот елемент во динамичното снимање со преудицирање на фактот дека човек ја држи камерата. Музиката на композиторот Ендрю Сајмон Мекалистер е ненаметлива, со линеарна намена да ги засили емоциите на чинодействието или да ги пополни малку темапирани транзициони сцени во филмот, најчесто започнува со акустична гитара за да долови елегичност и се надоврзува со оркестрација за да добија творбите на грандиозност и волуминозност на звук, иако се незапамтливи. Монтажерите Масахиро Хиракубо и Сашка Симпсон имаат филтрирано и кристализирано јасен тек на нарацијата, кај што тежиштето сепак останува на релацијата помеѓу таткото и синот, но овозможуваат и разноврсно патешествие во домовите на потенцијалните старатели, со тенденцијата да остане фокусот на релацијата татко-син. Таткото е поборник за давање на втори шанси во животот, така што одлуката во разрешницата да ја долови одговорноста на родител, кај кој согледува потенцијал за доделување неизмерна љубов, можеме да се согласиме дека можеби не е најидиличното решение во понудата, со оглед на тоа што фрламе поглед во многу поимотни фамилии, но искрата на посветеноста ја забележува Џон кај мајката, а тоа е начело кое не се купува со пари. На режисерот Уберто Пасолини, внукот на култниот италијански режисер Висконти, ова му е трет долгометражен филм кој го има режирано, има многу бројни дела кои ги продуцирал. Неретко се послужува со инспирација од уникатна, атипична ситуација од реалноста, како што е првиот негов филм Машен од 2008 година за ракометарите од Баварија, ликови од маргините на општеството, а неговиот втор филм Still Life од 2013 година со Еди Марсан исто така ги проследи реперкусиите на смртта, односно организираниот протагонист беше чиновник кој имаше само зададена мисија да ги најде наследниците на самотните починати. Така што можеме да дојдеме до конклузијата дека предимство дава на несекојдневни приказни во секојдневието. Уберто е миленик на филмскиот фестивал во Венеција, кај што секоја година се прикажани неговите филмови, па така и Nowhere Special се најде во селекцијата на фестивалот, кај што не се закрити со ниту една награда, но затоа играше на помалите фестивали во Цирих, Хамбург, Ваљадолид, Варшава, Пула, Стокхолм и Бусан, чии што квалитети умее да ги согледа публиката во сите држави, затоа што се универзално разбирливи спомените во кутијата, која ја комплетира таткото со цел да биде потсетник на неговото постоење. Кога е мизери порано прашање, мора да установиме дека нема да погледнете позначителни визуелни или аудитивни интервенции во пресликувањето на реалност на која се базира фикционото дело, затоа што целта е да се доближи филмот до убедливите човечки патила и судбини, што е можно подобро, за да го зграпчи срцето на гледачот од аспект на хуманиот меѓуоднос. Структурално се доближува до халмарковите семејни мелодрами, но реализацијата му го дава тој очајно потребен европски артхаус шмек, кој го стави во конкуренција за овогодишниот европски Оскар. Филм за една немила ситуација во која е доведен самохраниот родител, кому му се одбројани дните и се обидува да го најде идеалниот дом за неговиот син, кога него ќе го нема, да го препушти во сигурни раце. Адекватна замена за родителската љубов нема, но животот сам по себе не е совршен. Кога ќе забележите татко и син како чекаат на пешачки премин заедно, помислете на овој филм. Ако морам да го еволуирам, тогаш Nowhere Special од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 195-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!